Новата мобилност зеде уште една жртва. Перспективниот производител на електрични камиони Volta Trucks банкротираше. Причината, како велат од раководството на шведско-британската компанија, е несолвентноста на добавувачот на батериите Протера, што го оневозможува планирањето на производството кое се одвива во поранешната фабрика на МАН во Австрија. Оваа компанија, основана во 2019-та, доста амбициозно настапи на пазарот со уникатниот 16-тонски камион Volta Zero со автономија од 200 километри, чија карактеристика е централно поставеното возачко место во кабината. Во двата циклуса на обезбедување финансии беа собрани околу 360 милиони евра, што беше доволно да се започне со производство на камионите, чии нарачки се искачија на 6000. Како дојде до банкрот, останува нејасно, бидејќи сите вести досега укажуваа на светлата иднина со планирано годишно производство на 27.000 единици во вредност од 6 до 7 милијарди евра, а беа отворени и сервисни центри во шест европски земји.